му се јавуваш на Ландов, идеш кај Ландов у студио, ќе те грабне, ќе те ишмиргла, онака ќе изриба земја со тебе. Где си била кад сам био нико? Како да ти верујем? Што сака овој, бе? Кажи, лепе. Кажи побрзо, бројам пари, имам работа, гужва сум. Не бе, брат, цел ден сум по банки, зимам пари од Јутубов, од прегледи, нонстоп, цел ден сум канцеларија, студио, банка. Нонстоп ми стига кеш, бе, брат, па ти не си у тек, бе, човек. Па не виде? Па 400 прегледи имам на видеата. Како бе нема пари? А ти знаеш ли што се 400 прегледи, бе, дечко? Па ти имаш видео некаде уживо 400 луѓе како изгледаат? Па ти на свадба викна 200 луѓе, 80 ти дојдоа. Абе, што збориш? Абе, вие контрапротест кога правевте у партија, па не можевте ни 400 да соберете. Нема везе, кажи што ти треба, ајде. Само кога ќе ви згуснеме барате. Пак си без работа, а? Па нели инфлуенсер стана, бе? Немало пари. Како нема пари, бе? Па не е туку така како што мислиш ти. Не е само купи плаво знакче и шибај. Дечко, треба да правиш гивовејчиња. Треба креми за лице, ноќни рутини, дневни рутини, па Тему хол да снимаш, па соработки со казина, нема одбивање соработка, ала, па брзи кредити, па лихвари, па сите треба да ги рекламираш. Е, не е лесно, ти кажав јас. Не, не, за тебе имам болја опција, брат. Не, ти имаш оригинал генетика за политичар. Абе, слушај ме мене, па како зашто? Па цел живот нас не лажеш, ни ветуваш нешто, така? Е, па ти си роден за тоа, бе, човек. Не ти треба инвестиција, бе, каква инвестиција, пак со тоа инвестиција. Ќе си купиш едно комплет одело, првите 10 години тоа го носиш, не мењаш. Да бидеш препознатлив по оделото, ти текнува. После првиот тендер ќе си фатиш, ќе си купиш и друго нешто. Да, и си продолжуваш да си лажеш, да си ветуваш, да си крадеш, ќе ти лепи раката како и што ти лепи, нели? Да. И ако те фатат како крадеш, ако се избламираш, не, слушни ме, му се јавуваш на Ландов, идеш кај Ландов у студио, ќе те грабне, ќе те ишмиргла, онака ќе изриба земја со тебе и стануваш вирален, брат. Па му ги гледаш бројките на Ландов, гази. Да, бе, брат, уживај, увек имам опција за тебе. Само кога ќе ви згуснеме барате. Ајде, ајде, чао.